Знам дека сте научили на нашите селебрити звезди да ги гледате во малку поинако светло, односно на музички спотови, на емисии или како и да е на музички фестивали, но меѓутоа јас ќе се обидам да направам една огромна револуција и да ги донесам на село. Која е мојата прва звезда која го прифати мојот предизвик да биде селанка од село, ќе ја пооткрием малку подоцна. Во моментот се наоѓам во една преубава нива која некогаш сигурно ја користеле за пченка, пченица или како и да е, а ова позади мене е селото Кожле, мојата прва револуционерна дестинација, од овде почнува се. Ова ли е звезда на вечерта? Значи, моја поентата е ствари треба да направиме штос интересно. Кравички, овчички, сакаш? Еве ви снимајте, ако не снимите сеја кадри како се кршам као коза. Козарот таму и висламе 10 километри. Не е далеко. Не е далеко козарот, но така, 15, па за нив шо е тоа? 20 километри, они си ги одат така. Исто кон ние до продавница. Оди до другото село Земилеп, а од по другото земи си брашно. И тоа е. Нава му натаму, не де боже нешто да заборавиш. И не се враќам, не. Е, ми брзаш, стварно ти се струпала. Ето ако паднеш, ке биде кита. Зоки, Зоки. Сама можеш. Не може. Зорене, застани малце. Овие кондори не се направени за овие патишта. И што облакен сподрин? Морам. Јаке ти ги држам, дај. Нема проблем, до толку можеме. Кај ме донесе, прво местото е прекрасно. Зошто не ми кажа дека нема асфалтиран пат? Таму беше, тука не е. Па можеш да ми кажеш ти веќе. Ајде. Добра си? Авионче, бело, бело. Лесно. Некогаш во селото Кожле имало околу 500 куќи, денес, за жал, има само 5 жители. Не знам дали се знале, но ова е селото на нашиот академик Гане Тодоровски. Е, ова е на Гане Тодоровски куќи. На Гане Тодоровски, кај е закопан он? Во црквата горе. Крај чешмата. Овде супер, баш ти се отвара. Ти се отвараат чакрите, добиваш инспирација за вакви прекрасни тематски песни. Имате рутар? Немаме, па чекај козите никако. Замисли да го прашаш домаќинов дали имаат рутер. Пасворд за Wi-Fi имате? Не фаќа кај козите доле. Ги најдов козите. Браво, Зоки! Иди провери дали се добра. Абе, не му викај, дојди ова не е Арно. Луѓе, може да одиме по правиот пат? Жаба! Не чум да има змии, затоа сакам да си седам дома. Овие брбушкиве од шо се? Од козиве? Има ли таму некој звук? Па некој таму пее. Кото таму пева? Од горе некој пееше. Каде? Од таа страна. Чеке малца. А онде има една мртва коза.
Каде бе мртва кур? Не е мртва. Еве, ја видов мртва. Таа била сега. Еве. Абе 100%. А зашо овакви трауми треба да доживам? Кај нема крави уша мртва коза. Па маја не е неки биде лошо внатре да влезе. Ама ти нормален си? Не, шути на ти. Ма како можам да влезам од кај да знам дали ќе ме нападне? Коза ќе ме нападне. Па? И како може да ме нападне? Од кај да знам? Бо ја ќе пробам прв тип од мене. Аха, ја ќе те гледам. И ќе ти се воодушевувам од далеко. Не влагам у калта ја. Шо ви е на вас? Со били и апостолки? А, врзано е оваа врата. Е, те гледаш. Не ма, дел таму може да влезе. Доматине! Концерт ќе правиме. И па ево таму, кога се качиме горе, ќе бараме. Она ме имитија. Не. А во и мене. Петал. Мене коза. Има некој? Ма како да влезем са внатре во лапче? Еве цигари. Додинкава на која сум потрен, најверојатно има 100, може би повеќе години, затоа што никој не знае да ни каже колку е стара, како идеја одлично изгледа кога има само 10 години. Некогаш Кожна било сточарско село, денеска има само овци и неколку кози. Та има забавна емисија. Таа ги носиме познатите личности на села. Сега донесовме Маја Вакичевич. И сакаме, пример, да правевме сето од селото и некој да ни покаже само како се музе крави. Коза и толку. И па може да ни помогнете во смисла да ни кажете како се гледуваат, пример. И Маја ќе однесеме малце таму, ќе малите јариња. Да, и тоа е се. И па Маја прв пат ќе се запозна со кози во живо. Не видела до сега. Маја си видела кози во се, не? Не. Е, така, во живо. Добар ден, како сте? Добре. Имате умрена, драго ми е Маја. Имате умрена една коза таму. Умрена ли е? Јаренце. Јаренце. Да, јаренце. Значи само тоа не треба од вас, чисто да не покажете. Козите агресивни се? Не. Не? Не знам, не сум питнала. Многу интересно, тука се бил цела фарма е внатре. Онака со боксови се. Сорамите тупи. О, милите тие. Може да се погали? Како бегаат од светлото. Бебушка убава. Не! Кај сте вие? Не да јадеш ти ташната. Колку даваат млеко? Не, ти ташната да јадеш. Една? Ти си палудата? А ова што раса? Ова е англо-нубиска раса. А јаде све. Не гледаш моци фамилиш. Ова е андалузиска. Англо-нубиска. Англо-нубиска. Ма ти ма само ти да се галиш. Биде само да се гали. Дей бре. Земја за патечки вокал. Не. Страшно.
треба, е. Слушам. Еве, например, кажете ми во за нас, девојките, зашто е добро козјото сирење? Добро е за исхрана, за виталност. Колку има калциум полна? Полна е со калциум, со рудката исто така е многу добра работа. Што се... Значи, ќе изгледам по-мало, по-мало. По-мало, по-мало, така е. Меѓутоа, се употребува за многу. Козјата е едно животно единствено што не заболува од карцином. Да? Во носите, да. Ова значи дека е антиканцерогенно да, млекото. Да, да, и затоа млекото не веќе барано и производите од млеко и така. Овие убавици до мене се од расата англо-нубиски кози. Иначе во моментот јадат палто, а треба да јадат трици. И даваат 1,3 килограми млеко дневно. Ето, ми изедоа. Маци, ајде сега доаѓите со мене внатре. Даре, дојди! Да ни отвориш срцка. Даре, се ми кадете во паланка. Внатре те војаш? Да. Ти влагам внатре, ја не. Значи, маја дојаѓа со мене. Не, дојаѓам, ја ќе те гледам и ќе навивам. Зоки, зоки, зоки. Јас сум љубител на животни, али не на волку многу од еднаш. Срцка мила, убава. А на ти, ајде. Еве го, зоки, браво, зоки. Чекај, чекај, чекај. Ага. Чекајте, бре. Ау. Слушай, како ти се собираат козиве околу тебе? Африкански се со англиско потекло. Зоки, што имаш завршено? Ветерина. Абе, не ги влечи така! Дојди. Држи ова. Ја кај држам мака. Измузена таа, Зоки. А ти прави се дека се музеш. Не може. Абе, значи, претен се додија дека е јаре. Е, од кај знаеш дека јар? Се гледа Зоки од Марс. Зоки, те кажат, Зоки го пати јарето, баш да го музе јарето. Браво, Зоки, од сите кози за јаре се пати. Мислам... Зоки талентиран, чекай, он биде музе јаре. Види будка. Маја, ова се овци. Да, чекай едно селфи. Епе, епе, црната, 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 црната. Ба, нема шанси. Да патив. Чекай, чекай, се барам за крат. Абе, овен е тоа, бе, море муто. Пате, пате за овен. Лизме го. Сакаме да го сликаме. Срцка. Пајак имате горе. Над на оцарите горе. Пари, пари. Пари. Еве го. Дај Боже да има пари. Благодарам. Добар ден. Добар ден. Здраво живо. Ние сме телевизија и снимаме за кожла. И дали може да ги снимаме овците? Добар ден. Овците, еве, галтава. Ке може да снимаме ке вас да ги снимаме овците? Што кажа? Овците да ги снимаме. Овците сега затворене, мисля. А кај се? Е, онде, оно куќа што е доле. Идоте репоценка, беја на чешма, идоте па со комшија нешто, барабура и така. Па нас се треба само 2 минути. Ојде. Ево е веќе многу попријатна миризба од... По споредба со она каде што бев. Иди помогни, Зоки. Ај, оди ти. Ај, оди ти. Шо јас, јас со овци. Бела, бела, бет. Ке ме смешате, не за друго.
А он се вика таа главната. Иди ја колку е убава. Лака мал се за мед да не ве гада. Беле, беле, на, беле. А која е беле, таа првата? Таа бели со кајбра. Ракавици, бе. Па шо? Е, како ќе музеш овца со ракавици? Боже. Иди најди ти унутра, ти овен ќе извадиш, като беше јареца што го извади. Трчат по овци вака. И остана плашливи. И нас ти треба една овца да изнесеме надвор, за да пробаме да покажеме како се музе. Да, хотер, ајдемо. Чекај сега. А ние ќе искочиме? Не, чекај, нема то на кво. Вие ако можете да влезете вака, само да не ударите главата. Много е ниско. Да влезете ваму, ја ќе ги вабим. Аха, ајде. Ќе ги вабим ја. Чекај, јас ќе одам натаму и ќе ги избркам на ова. Не, само не. Главата да не удеш. Јао. Нава, биле. Биле, на. Брзо. Вет, на, вет, вет. Леле. Мист. А. А. Хух. Еве си измолча. И сега ни треба една, еве гледам со цицки. Еве ти ја. Ете чичкото ни фати една, Маја. Еве ова. Ја дал мозам. Може со да ја покажете на Маја како се музе. Да ја покажете како се музе. Ете вака цицка да фати, ете вака. Ајде Маја, остаја ташната. Широко тони сум ја. Ама не ја боли? Чекај се, да извини, пусти раката. Ај позади, парно. Од позади приди, Маја. Тоа не малце назад прст. А како се вика овцава? Не можам да кажам. Како? Како се вика? Кој е? Овцава. Белка. Белка, кај си ти, ма? Не, не. Не можам да не знам. Бе, Маја, пробај па човекот кога ти покажа. Пробав 10 пати, страф ми е. Ти многу ја стискаш. Не ја стискам, ја. Има јагне, има. А има бебенце, значи има млеко. Чекай, Мари. Ете, мама. Хајде, Маја, стискај. Не, не може. Држи ја ме, Беле. Доста жал ми е. Фала ви многу. Фала ви многу. Ништо, Бога ме, хич. Е, ај, колко ќе ми кажате? Па, имате 70. 62, 62. 89 има. Добро се шалиме, ама не изгледа на 89. Ич. 87. На 102. Чуар беше таа фирма Дримко. Со бело лице испадна. Ни од крадба, ни од спаѓа, ни од ништо. Зимам мал се пензија. 9 илјади. Добро. Нека биде живо и здраво Македонија. Македонија напред. Сакаме Македонија, сакаме Скопје. Ајде, со здравје. Ајде, Маја, да покусиме во цејте. Ето, ваке кеќи га Маја, ти зиме едно такво, ја едно такво. А шо ти е тоа такво, ај жив ти све? Со срп се коси. Не е такво. Еве ти, Маја. Или со коса. Та-ра-ра-ра. Која? Леле, Зоки, морам да те сликам! Значи, како ти прилега смртта? Значи не сири. Значи косачот. Жилети. Ајде, меќе, повелим. Ако се само заколам, се осигуравме пред да дојме. Да нозата, да ви лекнат. Чекай се, држи телефона. Може да ви покажете вие? Има ли змии тука? Не. Добро, може се ја да пробам? Па ништо не искусам. Сакаш тебе да ти искусам главата? Јајца чувате кокошки? Ја? Да. Не имам какви јајца, не, ја не сум дошла. Јас да имам искрено вакво место, сигурно би чувала и кокошки, и јајца. Ти? Па да. Затоа што... И кокошки? Па, тоа ја ќе ви давам, оде слободно чувајте кокошки. Може? Да.
Јас имам овој у Катлана куќа имам там. Па сега не може на пазарот да се најде еколошко јајце, еколошка кокошка. Дојдете овде јајце. Чувајте кокошки слободно. Не визијам ништо. Многу ви е убаво тука. Еј! Куцо! Куцо убава! Куцо убава! Мислам дека е старо куцо. Сега ќе го изгушкаме. Добар ден. Ма ја уживат, мака се мрднеш еден ден, два, три, пети. Не бе, ја ќе уживам тука. Ја да сликам. Сва што ти правам. Компонираш музика? Да. Ама еве ти го скопје на 30 км. Да, близко. Ви благодарам за кафенцето и за гостопримството. Што душичка е за млади луѓе, за вакви перспективни, тоа не треба да се дискутира. Само напред и ништо друго. Како живеете тука? Многу. Гледам. Мир, тишина. Тоа е најважно. И оставивме Маја малку да здивне, а после ќе вратиме во реалноста, односно таа не знаеме, ќе вратиме во нива. Замислам дека си уште живеат со бојлери. Така? Да. Боја сам. Јас сум сепак за цивилизација. Таму е кошница. Кој е кошница? Па тоа, беше кошница. Ова е каса. Не би тоа е кошница. И ова е све кошница? Не, јас сум ти навезен да ти само вози. Значи, како да закочам? Само што ти си квашило надоле и ќе застане. Ти си квашило убаци у брзина. Еве, у прва, назад. Лево, назад. Ето. Така. Улека. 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 Ама вртите не плеснено во она. Море Маја да го научи за возење. Не бе, ама пойти не сум. Лесно е? Па лесно е ако го возиш полека, се не знам брзо да го воза. Ај са мавно пора. Трета. Ти што беше дел од Revolution Celebrity на село. Мислам дека убаво се помина со мене, нели? Како ти се допаѓа мојата? Ова е стварно фраерско. Да, она као турираме малце на трактор, нели? Се научив на нови пинтер. Научив да возам трактор. Не научив да возам за жал. Научи што е сирење од коза. Па добро тоа знам, ама видовме како се прави, колку прекрасно мириса околината во која што се прави, мислам беше прекрасно чувството, исто како да се наоѓаме у Паришка парфумерија. Дали би живеела овде? Да, дефинитивно да. Македонија е волчерна, ова се места кои што
zdržalo i da se so pet škiteli i poleka i mira, to je mi srce na kaži i bolno. Но ева благодарение на тези вакви проекти можеме да се запознаеме со она што го нуди нашата Македонија. Супер, време е да се одиме за Скопје. Да, хвала на прибавот и Скопје. Хвала ти на тебе. Маја ќе ме вози до Скопје на трактор. Нормално. Пичу управа.